Стадион. Емисија за вашата вистина. Јавно го кажав мојот став неколку дена пред гласањето дека очекува мртва трка и фотофиниш, дава блага предност на СДСМ и тоа покажува сега. Тоа значи мандат два повеќе и можност зајав повторно да биде мандатар. Коалиционите партнери кои ги заладија своите односи за време на кампањата, условно со далечија, сега овој резултат ќе ги зближи според моја проценка. Очекувам дури да биде реален и да се откаже од идејата Настер Зибери да биде идниот премиер и да Заев продолжи со Дуи, евентуално со, да видиме, Левица ќе помине, Левица е против престанскиот договор, против други работи, веројатно ќе биде опозиција, но во секој случај ДП, ако освои еден пратеник, СДСМ ќе има комбинација каде што ќе има над 61 пратеник со Дуи и со ДП. Не верувам дека би легле во варијантата што веројатно е посакува, иако не исклучувам, алијансата да биде партнерот, но со ваков резултат на тој да остане во опозиција, мислам дека би било непотребен луксус. Тројката е изненадување? Па, одлично сработи носителот на листата, уште од моментот кога ја презема функцијата генерален секретар, навистина и голема победа и големо изненадување, и тоа може да биде одлучувачки на овие избори. Левица, СДСМ не го третираше доволно. Зема Левица од кого? Или зема кокетираш и со националистите? Не, мислам дека харизмата на Пазиев привлече делот незадоволните гласачи на СДСМ, кои никако, според моето искуство, не може да гласат за ВМРО. Делка младите, кампањата на Левица во континуитет е допадлива за таа генерација од 18 до 25 години, за мен не е изненадување. Јас предвидував дека ќе имаат најмалку еден мандат. Кърчев има изјава, Владко, ако на СДСМ се одземат гласовите од БЕСА, тогаш ВМРО-ДПМНЕ треба да формира влада. Јас обратно би ја поставил ова, ја би направил паралела со тоа што вие први го промовиравте. Имаш идеја тогаш со Дуи да направите заеднички листи, која бевте премиер. Дуи не беше подготвен. Е, сега, ВМРО-ДПМНЕ, нели треба да го следи трендот во наредниот период да си бара партнер за коалицирање во старту, што пред изборите со албанските партии? Па дефинитивно, беше јасно дека уште на председателските избори се виде дека е во преднос од 30 до 50 000 гласови, да речеме, кај македонското гласачко тело ВМРО-ДПМНЕ, но во услови кога дел од нашите сограѓани албанци од 2016 во континуитет гласаат за СДСМ плюс коалицијата од БЕСА, ја прави таа разлика. Иако очигледно е дека тука се пресмети СДСМ, очекуваше многу повеќе веројатно оваа коалиција, но кампањата за острувањето на односите кон Дуи, неколку несреќни изјави на Заев му фалат гласови. Да, тоа со Мицковски ќе ти дарам јас 6 ако треба. Понудата кон Мицковски и упорноста дека тој некога ќе испраќа во опозиција, такви работи во кампања кога очекуваш дека ќе биде тесен резултатот. Јас верувам дека сите беа свесни дека не може да има голема победа. Иако едните и другите говореа Заев дека ќе победи со 60 до 100 000 гласови разлика, Мицковски вереше уште малку, ни треба до 61, но беше јасно во Македонија не може да има во овие околности такви отклонување на гласачкото тело. Јаме две Македонии. Македонците се уште не може да го пребалат преспанскиот договор, се тоа што се случува со договор со Букарија, но друга страна перспективите кои ги носи СДСБ со проевропските политики ги привлекуваат пред се неопределени. Значи неопределените повторно му дадува шанса на СДСМ да продолжи, затоа што другата варијанта со кампањата што ја водеше остави дилема и не се допадна. Ги тргам настрана албанските гласачи, туку и ке дел од македонците не ја доби потребната поддршка што ја очекуваше ВМРО-ДПМНЕ. Сепак Мицковски, како се однесуваше, направи за ВМРО добар резултат? Па, мислам дека... После сето тоа што го правеше, меѓутоа, не се обиде да ја рачка приказката, го споменав Јупче Грагиевски. Да. Та е реалност, Наумов. ВМРО-ДПМНЕ имаше еден период каде што на начин кој е на граница на дозволеното ги добиваше изборите во 2011 и 2014. Значи има чиста победа во 2008-та. 2006-та заради судирот во Левицата со 300 000 гласови доби можност да победи. И се гледа дека очигледно таму ќе треба да се поработи не само на пронаоѓање на албански партнер
кој би требало да биде предизборен партнер, туку да биде дефинитивно по атрактивен за онај дел од гласачкото тело кој не се појави нови избори. А сите очекуваа дека овај одзив ќе биде околу 50%, но можеше да биде поголем кога се виде во текот на денот дека беспрекорно одеа изборите, дека немаше никаква опасност. Дури продолжувањето на гласањето за 2 часа направи досегова да бидат најкомотните избори, каде што без било какви редици за гласање слободно и безбедно да го кажат своето мислење за понудите што ги имаа. Учкоски, за крај само, Заев сега добива нова шанса. Можно ли е да се повлече посебен период? Например, датумот за преговори, кој ќе почне да се преговара, дефинитивно, и да биде широк да рече, јас ќе постигнам целта, или има опасност сега во вториот мандат, тоа слободарско однесување, да се повтори приказната со ВМРО-ДПМНЕ? Да, знаете како, Заев внесе многу свежина на македонската политичка сцена. Неспорна е неговата храброст и одлучност. Мислам дека одлучен дека вториот мандат ќе биде негов последен мандат, независно дали ќе победи на следните избори СДСМ. Но друга страна, јас не отфрлам и она негова идеја, ако дојде до промена на раководството во ВМРО-ДПМНЕ после овие избори, тој да го повика и ВМРО-ДПМНЕ да биде дел од голема владина коалиција, бидејќи Македонија чека исклучително тежок период. Справување со пандемијата, економските последици ќе бидат страшни, отпочнување на преговори со Европската унија, тежок период каде што нашето општество треба да биде подготвено за завршувањето на оној дел од работата што го ставивме на експертите во комисиите со Бугарија околу заедничката историја. Има еден пеколен период, а за година ден имаме локални избори, така што нема да му биде едноставно ако има само 62 или 63 претендента. И покрај тоа што покажа дека со 39 може да стигне до 80, но тоа е веќе минато свршено време. Може ли само кратко за малите партии? Изненадува, например, Интегра, па после тоа ДПА, па МОРО, работничка партија. Каде се оние другите? Добија видливо сега, меѓутоа, освен Левица, никој не постигна резултат. Македонија, ако сака, тоа може да го направи новата владина коалиција. Мора да направи една изборна единица и мора да се прошара парламентот. Левица ќе внесе свежина, но и другите, дури Интегра беше пријатно изненадување, ГДУ не е за подценување со своите идеи, македонски концепт, сите тие во нормални услови кога би имале можност Македонија да биде една изборна единица со евентуално отворени листи, мислам дека ќе придонесе за развој на демократијата во нашето општество. А Пасиев требаше асистент да ви биде. Можете ли го предвидите неговото однесување? Беше мој асистент пред да замине во на Штипскиот универзитет. Така што му посакувам секој добро за тоа што го заслужи местото во парламентството. Стадион. Емисија за вашата вистина.